Во општинската сала денес се одржа 10-тата седница на Тетовскиот совет. Се дебатираше и се гласаше за 10 точки на дневниот ред, односно за општината да го субвенционира јавното предпријатие Тетово транспорт според секој изминат километар, да се формира заедничко инспекциско тело за животна средина за полошките општини, како и за промена на висината на комунални такси, односно поскапување на рекламите за објектите на игри на среќа. Точки на дневен ред имавме предлог одлука за утврдување на предлог во споставување заедничко меѓуопштинско административно тело за инспекцијски надзор во животна средина во Полошкиот регион, каде после ќе се градоначалникот на општина Тетово ќе се овластува да номинира еден инспектор кој е овластен за ова работа, значи е меѓу општините во Полошкиот регион. После тоа беше дискутирано за извештајот на секторот за комунални дејности кој денеска ја имаше направена целосната документација, имаше прашање од советниците, имаше дискусија, се дебатираше и треба да се потенцира дека за прв пат реализираните средства отидат до 85%. Ако владата со нивните министерства ни помага, ќе помагаше да тие средства што беа алоцирани да дојдат во општината Тетово, да ги претфрла за во 2022 година, значи реализирањето на буџетот ќе беше или на капиталните инвестиции ќе беше скоро 100%. Другото што сакам да кажем за ова седница, најважно е дека ќе направиме еден план каде што ќе се субвенционира јавното предпријатие Тетово транспорт. Значи ќе се прави еден правилник каде што ќе се субвенционира за 150 денари за 1 километар. Советничката група на СДСМ е против тоа постојано да се даваат финансиски средства на јавни предпријатија. Континуирано веќе не знам 10 седница поред точка на дневен ред е помош на некое општинско предпријатие, така и на денешната седница. Имаме точка на дневен ред за помош на јавното транспортно предпријатие Тетово. Континуитет е тоа, секоја седница се доделува помош на некое општинско предпријатие. Тоа е резултат на недомаќинското работење на ова општинска власт. И се надевам дека ќе во многу скоро време ќе дојде моментот кога ќе разговараме за затворање на ова предпријатие или за преструктурирање или за реструктурирање. На дневниот ред се најде и предлог одлука за доделување финансиска помош.